подкастите за зелени политики многуминаки речат зошто некој би зборувал за здравието и за образованието, па и дури за меѓународна соработка. Но како што веројатно веќе сфативте во многу наврати во текот на овие епизоди, ако ги погледнавте и другите, зашто топло ви препорачувам, мислам дека не постои нешто поврзано и посеопфатно од зелените политики, кога ги опакјаат сите сегменти на нашето живеење. И токму затоа не можевме да не зборуваме за да направиме една епизода, една тема, која што ќе зборува токму за здравје, образование и за зелени политики, и дури и меѓународна соработка тука ќе опфатиме, но има и зошто, со оглед на тоа дека нашата соговорничка во оваа епизода е токму воренета професорка, докторка Ана Угринска, медицинска директорка на токму на Универзитетскиот институт за позитронска емисиона томографија. Мислам дека ништо не сгрешив во називот. Тамам. Така? Точно. Или познато како ПЕТ центар во, во народот? Да, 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 така. Токму така. Ана, добре дојде во, во овие подкасти за зелени политики. Многу теми веќе најавив за објаснување. Ке се обидеме да ги опфатиме сите. Се надевам дека ќе успееме. Како си? Супер, одлично. Одлично. Баш се радувам што е така. Прво и основно тоа што ме интересира е дали воопшто кога зборуваме за зелени политики, може да зборуваме за зелени политики во однос на здравието или на образованието? О, секако. Зелените политики се во сите аспекти на живеењето. Па, мислам, па посебно со здравието, секако и со образованието. Меѓутоа, со здравието, со здравството, абсолютно се поврзани. Бидејќи, ако почнеме вака наједноставно, доколку немаме здрава животна средина, не можеме да имаме здравје и здраво население. Значи, ако зборуваме од аспект на јавно здравје, нели, еве да не зборуваме од аспект на поединец, туку од аспект на јавно здравје. Мислам, огде, само погледни аерозагадувањето во Скопје. И не само во Скопје, во цела Македонија. Мислам дека не чини многу. Сега точната статистика на вистина во моментот ете не знам да не би можела да ја кажам, меѓутоа на вистина не чини многу во здравствениот систем. Бидејќи секако дека луѓето заболуваат, има значи поголема имаме стапка на заболувања и на хронични заболувања и на малигни заболувања ако сакате, значи заради токму заради ете за аерозагадувањето. Што секако го оптоварува здравствениот систем. Значи, еве, да размислуваме само од аспект на обштество, нели како тоа го оптоварува здравствениот систем, од аспект дека го оптоварува здравствениот систем, тие луѓе не одат на работа, нели не придонесуваат. Навистина, многу значаен аспект на, на обштеството се здравствените, се зелените политики во секој аспект, па посебно во, значи, во здравствените политики, секако и во образованието. Тоа што е интересно кога и кога се спремавме за овој подкаст и некако постојано во главата ми се врти дека всушност зелените политики се, ако ги замислиме и ги преведеме во форма на човек, се еден организам. Ако еден орган не функционира, како рековме вам, специјалноста ви е функцијата. Така, точно патофизиологијата. Да. И ако еден орган не функционира, другите веројатно би страдале. Така, тоа така ли е во медицината, во вашата стручност? Абсолютно така. Абсолютно така. Дури па, дали во еден момент на медицина, во еден период на развојот на медицината, имавме тенденција да ги субспециализираме сите нели, специјалности, да се насочиме само кон некој дел од човековото тело. Меѓутоа, се има нов тренд. Дека треба малку да размислуваме поинаку етен за целиот организам. И дека секој орган нормално предизвикува, доколку не функционира како што треба, ќе предизвика дисбаланс и ќе наруши, ние велиме во медицината, хомеостазата на организмот. Значи, практично нормалното функционирање на и рамнотежата на организмот и така и во обштеството, се разбира. Секој дел придонесува за нормално функционирање на обштеството. Тоа значи дека не мора ние веднаш да видиме дека, дека штети на другите органи, тоа може по подолго време, бидејќи луѓето ќе ви речат за аерозагадувањето, само на зима се реагира, затоа што веројатно тогаш е видливо аерозагадувањето.
Така е, но ќе влие на развој на хроничните болести. А хроничните болести се тие што, нели, луѓето ќе речат, да, добро, аерозагадување, може во моментот повеќе ќе кашламе и тоа е акутно заболување. Ама можеме да ги видиме всушност многу понатаму последиците кои што ќе се пројават после 2, 3, 5 години. Па впрочем, ние 5 години, 10 ќе си дишаме, нели, загаден воздух. Па по 10 години ќе ги видиме последиците. Да, тоа не значи дека веднаш ќе се реагира. Така е, така е, така е, апсолутно. Ана, кога зборуваме, на ти ќе преминеме, се надевам, не е тоа проблем. Секако. Кога зборуваме токму за, еве, веќе започнавме, ги поврзавме зелените политики со здравието, што е тоа што е клучен предизвик, клучен проблем во, мислам, веројатно има многу, и ако започнеме од сите страни да опфаќаме, ќе ни требаат многу повеќе епизоди само за тоа, но што би требало да го решиме вчера, не денеска, не утре, туку вчера што би требало да го решиме, а од аспект на здравствениот систем кај нас. Тешко прашање. Затоа реков, знам многу дека има многу, прашање. Знам дека има многу, не може да се издвои едно, но еве ако пробаме. Сега зборуваме, нели, за здравствениот систем или предизвиците, зелените предизвици во здравствениот се разбира, систем. За хомеостазата да ја гледаме. Значи, прво, ако зборуваме... Мора од негде да почнеме. Така е, така е, се разбира. Значи, во здравствениот систем во целина, сега ако зборуваме само за системот, секако треба да зборуваме за зајакнување на здравствениот систем и да биде достапна здравствената заштита на секое ниво за секого, нели, во држава, бидејќи тоа се и премисите по кои ние тргнуваме. Значи, ние кон тоа се стремиме, го имаме ние тоа, нели, меѓутоа да навистина во пракса тоа биде така, а тоа значи да системот се зајакне на сите нивоа. Од аспект, па, еве да речам, на зелените политики, што, мислам, и ова се зелени политики, здравје за секого е, нели, практично дел од тие социјални зелени политики, влегуваат во зелените политики. Меѓутоа, еве, кога зборуваме, нели, обично, кога ќе кажеме зелени политики, луѓето мислат на животната средина и навистина е тоа така. Меѓу клучните проблеми секако би било аерозагадувањето, несомнено, мислам дека навистина мора еднаш конечно за секогаш да се справиме со аерозагадувањето, а не само да зборуваме за тоа, бидејќи навистина е срамота да бидеме најзагадената држава во Европа. И не само аерозагадувањето, имаше една студија од хемиски факултет, чинам, дека и која покаже, например, дека имаме загадување на почвите. И тоа насекаде. Значи, тешки метали се најдени во месото на дивите животни. Тоа знаете каде? Тоа значи дека стварно насекаде имаме загадување, нели? Така да многу врели точки има во Македонија каде што ние загадени и почвата, тоа значи да се среди и загадувањето, да се среди, шубовикам така, да се среди, не, како дома ќе зачиста звучи, малку. Затоа рекоме прво, е тешко. Анамнезата да ја направиме, па после. Не е едноставно. Меѓутоа, нели, секако да почнеме да се справуваме и со загадувањето на почвите. Меѓутоа, знаете како? Јас се прости, јас се продолжувам. Нема проблем, слободно. Меѓутоа, и за аерозагадувањето требаше многу долг период за да стане јавноста свесна дека тоа е проблем. Бидејќи ние аерозагадување немаме од вчера, ние 20-тина години имаме аерозагадување. Мислам, веројатно и повеќе. Меѓутоа, еве јас, например, колку време следам дека имаме проблем со аерозагадување. Ете, да речам во минатото, кога ќе почнав да зборувам за аерозагадувањето, па дури и на мој пријателе, нели, да речам, и така ќе ве, сега ти гњавиш нешто таму, аерозагадување, нели, не е битно. Требаше време да се развие јавната свест, да се подигне дека аерозагадувањето е проблем. Што денеска мислам дека апсолутно е постигнато. Сега се сите свесни дека тоа е проблем, и сега да се зафатиме и да го решаваме тоа. Меѓутоа, покрај аерозагадувањето, значи имаме и загадување на почви. Мислам дека многу е битно и моментот да бидеме свесни дека е потребно да си обезбедиме питка вода. Сум сигурна дека не сме доволно свесни дека и тоа ќе биде проблем во одреден временски период. Ние се уште онака ги чувствуваме во Скопје благодетите на Рашче, меѓутоа, нели, треба да се мисли дека можеби нема секогаш тоа да биде така. Ете, нели, си градиме над изворите, нели, гупови дупови, над изворите, над артешките бунери, ние згради ставаме. Мислам, навистина, надвор од умот. Така да, мислам дека тоа се основните одлагање на отпад. Исто така, ние го немаме решено одлагањето на отпад како што треба. Сето тоа влијае на здравјето. Значи, час поскоро сето тоа треба да се реши. Дали може би има
некоја клучна пресвртна точка во, може би не толку во кариерата, но во твојот живот, што те довела и ти рекла, јас ќе се вклучам сега во партија за да пробам преку тој пристап да влијам. Еве, пробав вака, пробав така, пробав онака, пробав ова, ајде сега да пробам и ова. Клучен момент, што знам, ете, не би рекла нешто клучен момент, посебно, меѓутоа, бидејќи мене екологијата... Не толку за партијата, колку за зелената идеологија. Да. Зошто зелена идеологија? Нешто значи, има пресвртно, што ме интересира да го разберам. Прво да кажам нешто за себе, може би. Меѓутоа, јас сум член на првата невладина, беше на времето Обстанок. Mm-hmm. И тогаш имав 18 години имав. Тогаш студент на медицина, прва година. Имаше интересни луѓе таму во таа организација. Беа професори стари во тоа време од архитектонска факултет, од градежен, од некој друг. Значи, пак академската заедница беше вклучена. Ете, академската заедница беше прва која се вклучи ете, да нешто направи на темата и дека тоа е значајно и битно, нели, ваквите зелени, да речам, прашања да се актуализираат и нешто да се направи на таа тема. Во тој период многу брзо се утврди дека медицина не се студира заедно со некоја друга активност. Активизмот мораше да се стави мораше, на пауза. Да, на страна се стави во тој период. Потоа, меѓутоа, ете, во некој друг период од животот, всушност, па, кога се формираше дом практично и кога се сврте кон зелените политики, беше прва партија која почна сериозно да се занимава со зелените политики и тогаш се приклучив кон нив. Знаете зошто? Заради тоа што мораме нешто да дадеме на обштеството. Едни велат, нели, добро си работам работата и тоа е доволно. Не, сметам дека треба и да се даде нешто на обштеството, не само на, нели, ах, што јас од тоа имам. Не, треба да дадеме на заедницата. И ако, ако сите нешто придонесеме кон заедницата, по-добро ќе биде за сите, нели? А од друга страна, исто така, честопати па ме прашуваат, ете, пријатели, познаници, зошто во политика, зошто со дом, а зошто не во некоја невладина организација, не во, нели, исто ги има што се занимаваат со, сега ги има повеќе. Обстанок беше првиот, меѓутоа, на вистина, сега ги има повеќе. Сите се битни, сите се значени. И вела да, ама тие, нели, некои политики ќе кренат јавно мислење за некоје невладините, нели, на некоја прашање. И они обично работат на некоја тема одредена. Меѓутоа, за да нешто се смени, конечно, некој треба да ги смени законите, така? Некој треба да направи некои политики и тоа не се постигнува само со зборување, ниту па со на Facebook пишување. Значи, необходен е некој политички активизам, ако навистина сакаме нешто да смениме, да промениме во некоја насока. Нема друга патека, нели? Конечно, преку собрание се менуваат работите, на ниједен друг начин не се менуваат. А дома е единствена партија која сериозно се занимава со зелените политики, веќе мислам дека сме на 18 години чинам. така чинам дека. Па да. Добро, човек би рекол да. Од секогаш. Да. Но имаме доста зад нас. Но во основа, дали тоа значи дека неопходен е континуитетот, постојаноста на зелена партија да биде парламентарна? Апсолутно. Јас лично многу би била насекирана доколку во Македонија нема зелена партија. И па да речам, во регионот навистина мислам дека сме единствени на Балканот кои што имаме во континуитет зелена партија, која што нели се има структура, функционира, работи, нели ете толку долг период, може би еве да не сгрешам никому да не да, нели меѓутоа ете на Балканот мислам дека навистина нема толку долго континуирано зелена партија која што работи. Кога ќе се навраќаш наназад сега низ годините, да речеме, ако веќе почнавме така да се навраќаме, има ли клучни работи во однос на тоа што парламентарно е постигнато токму поради Зелената партија внатре во собранието, а на што си особено горда? Да. Има многу работи сме постигнале. Например, нели, законот за урбано зеленило, навистина значаен, важен, нели? Без дом, ете, би го немало законот за урбано зеленило. Мислам, ние сме тие што го предлагавме и напорно се буткаше. Тоа не беше брза приказка, меѓутоа, ете, се истурка. Лично сум многу горда и велам, ако ништо друго целиот тој ангажман со години, мислам да е, можам да си кажам на себе, добро, не беше взалудно и, нели, сум вложила труд, меѓутоа, ете, нешто се постигнало, законот за минерални суровини. Мислам дека тука направивме огромен исчекор.
Видејќи со законот за минерални суровини, од дом беше поднесен со други заедно. Сега, мислам, секако не бевме, мислам, нели, некоја група претеници го поднесе. Меѓутоа, дом беше тој што го, нели, го бутка, ја буткаше цела таа работа. И инако, мислам, дека Источна Македонија во моментов ќе беше пустина. Мислам, дека беа дадени 88 концесии. Замислете, Источна Македонија, онолку мала колку што е, 88 концесии за рудници со валкана технологија. Мислам, страшно. Јас ниту у производство, ниту, нели, ние сме си познати по земјоделството, какво земјоделство, ако имаме комплетно загадена средина. И тој закон, кој што е навистина доста рестриктивен, кај што се успеа да се отстрани, значи во Македонија не смее веќе да се отвараат рудници каде што се користи циан водород и сулфурна киселина и со отворен коп. Да, тоа ќе беше страшно. Тоа заборавив, Арно ме подсети. Значи и отворен коп, замислете вака, ги срамнувате планините, отворен коп и после таму некаде се полни некој езеро со сулфурна киселина и со циан водород. Мислам, страшно. Страшно. И тоа наводно немало никакви проблеми од сето тоа да има. Мислам, навистина смешно. Така да, ете, за тоа сум горда. Како да не бидам горда од тоа што сме направили? Веројатно, многу важна е, затоа реков се, затоа го зедов примерот за организмот. Се тоа е, ако го тргнеме настрана органот за здравје, органот за животна средина, имаме еден многу важен орган, што и го спомена малку предходно, кога зборуваше за аерозагадувањето, треба многу години за луѓето да ги научиме да станат свесни, и клучен збор тука велам научиме. И клучен орган во сите во целото ова врзнино ткиво е образованието. И како човек и однатре од образованието и како професорка, што е тоа што сметаш дека навистина ако ги врзуваш здравството и образованието, што е тоа што навистина сметаш дека треба навистина како држава да посветиме внимание? И тоа што сакаш политички еве да се турка. Образованието и, нели, еве да кажам, јас сум дел од медицинскиот факултет во Скопје на УКИМ, на катедрата за патофизиологија и на катедрата за нуклеарна медицина. Работиме со студенти во повеќе, значи студентите на медицина, меѓутоа и од други насоки. Навистина имаме извонредни млади луѓе кои што сакаат да се посветат на својата струка, кои сакаат да научат, кои... Јас не сум од оние што велат, леле, денешнава младина, за них да се ништо не сакаат, вака така. Не е така. Напротив, многу поинтелигентна е денешната не младина, е така. Така што да... Секогаш си има млади луѓе кои сакаат да се, кои што сакаат да научат, да дознаат и чекор понатаму да отидат. Прашањето е прво и основно што би кажал како да ги задржиме тие луѓе. Затоа што е навистина во здравството посебно многу страшно, во медицината. Јас некогаш се чувствувам како да сум професор на медицинскиот факултет во Германија. Односно, не во Германија, за Германија. Знаете како вложувате во тие луѓе, вложувате во тие деца? И, значи, не само јас, значи, државата вложува и тие си одат надвор. И тие ќе си одат во Германија. Извонредни, значи, ние извонредни кадри пуштаме во Германија. Тоа е страшно. Јас не можам да сватам Македонија да е толку богата, да може да едуцира доктори за во Германија. Стварно е страшно. И кога ќе помислам, ете вака се низ години, бидејќи многу години работам, имало деца што си одат, значи студенти што си оделе нели, во минатот. И вообичаено било, да речеме, од генерација, два тројца што се најдобри да си отидат. Меѓутоа, тие не оделе нели, за пари, за плата, за секојдневно живење. Тие навистина биле оние што двојат. Нели, секогаш имаме студенти што двојат, што се навистина извонредни. Тие оделе заради можностите кои што ги нудат западноевропските универзитети и во науката. Бидејќи, во наука не е лесно да се инвестира. И навистина, секако дека има многу поголеми центри каде што може многу да постигнат повеќе, конечно, па и добро е тие што отишле. Бидејќи, па ќе придонесат за развојот на науката и за чекор напред како човештво да потидеме, нели? Меѓутоа, сега сите си одат. И тоа, навистина, е веќе поразително. И чинам дека мора да се обезбедат услови за тоа како да си ги задржиме луѓето во Македонија. Нешто се почна, значи во одреден временски период,
малку ете нели да речам се стабилизира, малку платите на здравствените работници, иако може многу подобро се разбира, меѓутоа во минатото на вистина имавме ужасни плати. Стварно, па ми ја свајте паметам долго за билјата. Но покрај финансискиот момент, јас би рекла дека е многу битно и многу значајно да се понуди можноста за напредување. Можноста за напредување, условите на работа, дека навистина можат на пациентите да им помогнат, нели? Дека работат во соодветни услови, значи мора да се вложува во инфраструктурата во здравството, во системот, конечно, не да се борат со системот. Нели? Не да ги малтретирани в системот, току баш навистина да си се посветат на пациентите. И би кажала исто така за развој на науката. Ако имаме проблеми во здравството, нели, да кажам во системот на здравство, да не зборуваме какви проблеми имаме во развој на науката. Ние како држава многу малку одвојуваме за наука. А нели стално сакаме некако кај уким на не знам која листа, на оваа листа, зборам за уким, другите па никак да универзитети ги нема, не заради друго. Едноставно, треба да се вложи во науката, да, за да можете да постигнете нешто. Една држава која не вложува во наука не може да оди понатаму. Младите луѓе сакаат да нешто придонесат и да напред, нели се оди. Многу голем дел, да речеме, од луѓето со кои што си одат, со кои што разговарам, покрај останатите работи, да речеме, може би финансии ќе спомнат прашање од аспект на квалитет на живеење, и кога ќе го спомнете квалитетот на живеење, повторно се враќаме назад на зелените политики. Луѓе кои што си одат поради загаден воздух, поради може би здравствен систем каде што веќе се прашуваат кој ќе не лечи за тоа што си одат докторите, а тоа повторно ви е врзано со влијанија кои што доаѓаат од почва, вода, воздух и слично. Секако луѓето си одат, значи не само од здрав, значи не само докторите, нели младите доктори, туку баш сите, ја мислам и ние имаме овој тренд, нели, на што се вели brain drain, нели го имаме одамна и не само од здравство, туку и во благодарам. Да, сам си преведувам директно јас. Не, ако, апсолутно. Некогаш толку многу читаме на англиски, да, што ете, да, продолжуваме вака, меѓутоа во право си. И луѓето си одат заради квалитет на живот, секако. Секој сака подобар квалитет на живот. Зошто не би сакале да живеете во еден зелен град, во каде што има чист воздух, каде што почвата е чиста, каде што знаете, еве сега скоро ни ги врати од граница од Хрватска, така да беа некои земјоделски производи кои биле преполни со пестициди над дозволени граници. Значи, не зборуваме за органско производство. Туку за дозволени граници. Туку за дозволени граници на пестициди. Секако дека не сакаме децата да ни растат во таква средина. И младите луѓе си одат, нормално. Една друга област, бидејќи имам три области со тебе за разлика од со другите, со тебе најмногу области имам за разговарање. Една друга област која што е многу клучна, а тоа е дека меѓународната соработка е нешто што се покажува како исклучително значајно, за особено кога гледа, кога ја знаете, тоа е, не е наша народна, но е странска, која вели дека малите риби мора да пливаат во јато со големите. И кога сте мала риба, треба да учите од тоа како големите функционираат. И кога сте помала партија или сте една и единствена партија во регионот, што се занимава со зелени политики, веројатно клучна е меѓународната соработка. Секако. Значи, секако и дом има навистина многу добра меѓународна соработка. Јас лично ја водам, се не знам колку години, ќе ми простиша, ме не паметам. Сватих тоа од почетокот, дека се многу години во прашање, нема да разговараме за години. Годините нема ги, да. Меѓутоа, еве неколку години ја водам меѓународната соработка на дом. Заедно со колегата Рече Пагич, Ервин не е тука со нас денеска, меѓутоа да, заедно работиме на меѓународна соработка. Многу е значајна меѓународната соработка. Знаете, бидејќи се зборуваме, ние зелени политики кои што треба да се развијат, да ги прилагодиме на локално ниво или нешто, да потоа бидеме начисто каде можеме да притиснеме да се смени некоја легислатива за да придонесеме за некаква нели подобра подобро живење на граѓаните, и сестринските партии не имаат помогнато многу. Бидејќи дома е малечка партија секако, и развивање на зелени политики, како би било policy making, како ќе го кажеме вака на македонски. Тоа е буквално, така, развивање на зелени политики, креирање политики. Не е едноставна работа и требаат многу капацитети за тоа, а ние во партијата сме волонтери сите.
од различни профили, меѓутоа сите волонтери и сите сме професионално ангажирани и премногу, нормално. Така да сите сме одвоиле дел од времето, меѓутоа не е едноставно па од нула да кренете некоја зелена политика. И тука сестринските партии имаат одиграно навистина голема улога, голема поддршка. Имаме, мислам, сме работеле со германските зелени многу и навистина голема поддршка од нив. Па и... Па на толку доктори треба да ни дадат ука. Така, арно. Ето, имало и двонасочна. Во право си, да не се жалам премногу. Така е. Добро, германските зелени. Да, пута исто така, ете, во последен период сработуваме многу со скандинавските земји, со шведските зелени, со данските зелени, значи со партнерите од Данска и од Шведска и од Холандија. Исто така, огромна поддршка од холандските зелени. И знаете како? И секако многу е активна во рамки, значи, европската, значи ние велиме европските зелени, значи Европската зелена партија, федерацијата практично која ги обединува сите европски зелени партии. Практично секогаш кога ќе се судриме можеби со некоите проблеми во кои што не знаеме точно како би требало да се развијат некои политики, имаме каде да се обратиме. И секогаш добиваме помош. Никогаш не се случило да не добиваме помош во креирање на политики, како е тоа кај нив, како би можело кај нас да се имплементира, ќе ни кажат, аха, нек може би, некогаш може би, нека нас чека и таму во друга земја тоа го направи, чека вака, така може да ви се помогне. Конечно, исто така имаат помогнато и со, значи, не само во креирањето на политики, директно кога имаме нели проблем за некоја политика да се креира, туку исто и во развивање на капацитетите на дом. Значи, нели, најбитно е да имате развивање на човечки капацитети. Или на човечкиот потенцијал, навистина имаме улична соработка со повеќе сестрински партии. Некаде сме при крајот на разговорот, тоа што ме интересира е во смисла на оваа соработка со меѓународната заедница се истакнува како уште поклучна за тоа што пак, ако забележи човек, вашите, да речеме, представници на сестринските партии поприлично биле многу гласни во делот на поддршката за сите наши процеси како држава што ги водиме кон меѓународни унии, сојузи, организации. Дали е тоа ЕУ, дали е тоа НАТО, дали е тоа други организации? Апсолутно. Секогаш сме имале поддршка. Значи, да, јас ја спомнав поддршката што ја добиваме на однив, нели, во креирањето на политика. Што е супер, тоа е одлично, да. Апсолутно. Меѓутоа, и секогаш сме имале поддршка во сите наши политики како држава, нели, каде што сме аспирирале да, нели, да влеземе во некој, нели, асоцијација или било... Друштво, да. Друштво да се придружиме. Па и кога сме имале проблеми. Mm-hmm. Многу јасен бил ставот на Европските зелени секогаш. Значи, многу бил јасен ставот на времето кога имавме проблеми со Грција за името. Јасно се лоцира каде е проблемот и се кажува кој е ставот. Нели? Кој што па, ете така, знаете, па ете некој од тие резолуции, една од тие резолуција за Западен Балкан, ставот е навистина јасен и секогаш поддршка за Македонија и за процесите во кои што, нели, сите сакаме некако да напредуваме кон Европската Унија. За да го заклучиме овој разговор, гледајќи нанапред кон иднината, што е клучната, да речеме, не стратегија, можеби повеќе пристап или политика, да речеме, која што, од која никогаш нема да се да отстапите како партија во и во рамки на собранието, но и генерално? Зборуваме за зелените политики, да. Да, затоа велам, многу работи има од кој ние нема да отстапиме. Вака се те погледов, една работа. Нема да отстапиме ниту од чиста вода, ниту од... Да, затоа што тоа побарува и многу, народски кажано, лактање. Секако, ама затоа сме па... Нели, зошто в сушност инако би го губиле времето, така? Така. Апсолутно. Така е. Добро, и за крај, дали може човек да балансира и приватен живот, и професорска улога, и активизам? Па се успева некако, и се надевам дека се успева. Да, бидејќи многу значни се твоите активности за тоа. Да. Одзема време, понекогаш да,
премногу, премногу обврски, може би домашните нели најмногу страдаат, меѓутоа, да. Меѓутоа ете се успело. Се успело. Добро. Ана, благодарам многу за издвоеното време. Благодарам и тебе. Вам ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и во овој подкаст за зелени политики.